случи секоја година и тоа за нас е нешто позначено од голема поддршка од рандом извори. Исто така, предизвик голем е што сакаме вака малце Дон Кихотовски у октомври да организираме фестивал под отворено небо, али еве некако секогаш испаѓа да заѕирни магично прекине да врне. Оваа година ја избравме оваа локација, платото на АРМ. Желба ни беше уште од претходната, па тука со Плочник беа во тесна конкуренција, но сепак дојде време и за нејзе. Сметаме дека е една од поубавите јавни површини во центарот на Скопје што сѐ уште се слободни за користење од страна на млади луѓе особено, значи можеш да седнеш и да не потрошиш 200 денари за пиво, а да си поминеш океј. Без македонски филмови, мислам, поентата на Ѕирни фестивалот се губи. За мене, уште од почетокот на фестивалот, а и киносалата Котур, сфативме дека кратките филмови се многу интересна форма на изразување, а покрај тоа имаат и доста краток век на гледање и можности, и затоа треба да направиме што повеќе можеме за да ги видат што повеќе луѓе, бидејќи не одат во кино на редовна програма, туку може да се видат најчесто само на фестивалите или ако се прават специјални проекции, што често ги правиме и во Котур.